Во најоддалеченото и најмногубројно делчевско село Разловци денеска отворена првата детска градинка надвор од градот. Отварањето е во годината кога се одбележуваат 145 години од Разловечкото востание, во што градоначалникот Горан Трајковски гледа своевидна символика. И претставува задоволство што денес на овој ден, во годината кога ја одбележуваме 145 годишнината од Разловечкото востание, ние овде денес создаваме нова историја, кога станува збор и прашање за згрижувањето на децата од раната детска возраст. Според Трајковски, отварањето на детската градинка во Разловци е сосема ново поглавје во грижата за најмладите. Во историјата на Делчево, ова е прв пат да биде отворена детска градинка во рурална средина. Разловци е едно од најоддалечените села и најоддалечено село во општина Делчево, но исто така и Разловци е едно од селата кое што има најголем број на жители. На увидот во завршната фаза од работите и скорешното официјално отварање присуствуваше и министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска, која на градинката во Разловци гледа и од друг аспект. Пораката која што сакаме да ја испратиме е дека ние се грижиме за секое дете. За нас подеднакво важно е детето што живее во Скопје, детето што живее во Штип, меѓутоа и детето што живее во Разловци. Како влада и како Министерство за труд и социјална политика, сериозно работиме за зголемување на опфатот на децата од предшколска возраст. Новата градинка во Разловци е со капацитет од 20 деца и во моментов ги задоволува потребите од овој вид на потреба.